СДСМ Штип преку Павел Иванов на денешната пресконференција отворено го обвинија штипскиот градоначалник Иван Јорданов за лажење и манипулирање на граѓаните на Штип. И покрај изјавите на градоначалникот дека нема да има покачување на цена на водата, граѓаните добија сметки по новите повисоки цени. Според последните сметки кои пристигнаа на домаќинствата, цената на водата е покачена од 39,46 на 40,16 денари. Овие бројки се непобитен доказ дека Јорданов лаже и манипулира со граѓаните. Со лажните ветувања се прави привид за да се избегне јавен притисок, но на крајот граѓаните се соочуваат со повисоки сметки. На ова градоначалникот реплицираше. Апсолутно не е точно. Граѓаните се сведоци дека нема зголемување на такво нешто. Јас не би ги коментирал овие лаги и измислици кои што се пласираат со тенденција и намера да се наштети на нечиј углед. Па денешната пресконференција и најавата за реализирањето на проектите во делот на Зелената агенда е практично одговор на тоа кое што е изнесено денес, дека се уништуваат зелените површини, се уништува јавното добро кое што некогаш е создадено. Буквално ќе се зголемуваат зелените површини, паркот Кртеке ќе добие нова зелена површина, проширување на веќе постоечкиот капацитет, мегапаркот Иднина исто така, овие три нови паркови, паркот Кежовица се само доказ во тоа кое што ние го промовираме.